ovaj izveštaj konečno je dojden isto nadvor od zakonot, da podsjetam, согласно член 106, финансискиот план за работата за наредната година се усвојува најдоцна до 31 декември во тековната година. Денеска сме 18 февруар, што значи македонската телевизија работи илегално од 1 јануар 2014 до 18 февруар 2014. На собрание кога ќе биде усвоен, претпоставам уште една недела плюс има. Што значи, сите трошоци што се прават во овој момент, се надвор од закон и очекувам некој да си поведе постапка за тоа што се случува. Ај да делат само плата за вработените, па да најдеме разбирање. Ама гледаме дека македонската телевизија си прави партиски промоции, вамаровски тоа, само надворот дуи со пари од граѓаните. И затоа закон постои. Законите обично во собранието се носат, во нормалните собранија, за да се почитуваат. Ние имаме закон кој што треба до 31 во претходната година да го достави овој годишен извештај, не се носи. Налет, туку и владата кај што е подпишан Зоран Ставревски, не му сметало на 10 февруар, замислете, владата со подпис од Зоран Ставревски вели во своето мислење дека го разгледа годишниот финансиски план и даде позитивно мислење. Значи, на владата не му сметала дека законот е прекршен, туку во една реченица дала позитивно мислење. Е сега, тоа што за владата е една реченица позитивно мислење, тоа, ако го гледаме финансискиот план, чини 23 милиона 826 894 евра. Значи, правиме муабет за 24 милиона евра, кои што ги бранат луѓе, немам ништо против луѓето, мислам да не биде погрешно разбрани, кои по функција не треба да ги бранат, е надвор од законот и владата исто си дава мислење онака надвор од законот. И затоа, овој финансиски план, ние ќе го зборуваме, ама дали ќе биде преточен во законска, дали е законски, тоа апсолутно се сомнемо. Финансискиот план, годишниот финансиски план за 2014 година, кој што вреди 24 милиона евра, парите во себе вклучуваат помош од буџетот. И тоа, една ставка приход од буџетот, друга ставка приход од буџетот за финансирање на посебни програми, трета ставка од буџетот и така натаму. Она што можеме да го погледнеме и прво е дека во изминатата година собирањето на радиодифузната такса потфрлила со 40%. Значи, проекцијата што е имале и во однос на реализацијата е промашена за 40%. Тоа доволно зборува дека прво граѓаните не сакаат или не сакаат или немаат пари да платат за се, само не во овој момент јавен радиодифузен сервис. И затоа, бидејќи програмскиот совет има многу ингеренции во делот на имплементација на законот, јас поставувам неколку прашања во однос на она што е законска обврска. А тоа е, дали... само момент... Дали согласно законот македонската радиотелевизија емитува програми кои што придонесува за почитување и промоција на основните човекови права и слободи, приватноста, достоинството, угледот и честа на индивидуата, толеранцијата, разбирањето и почитувањето на различностите, чувството за мир, правда, демократските вредности, институциите,
заштита на малолетници, еднаквост меѓу половите, сузбивање на дискриминација и придобивките од граѓанското општество. Дали очекувам одговор? Согласно член 110, не застапува, значи МРТ е должна да не застапува и да не заштитува ставови или интереси на одредена политичка партија, политички, религиски или други групи. Или обезбеди постојано вистинито, целосно, непристрасно, праведно и навремено информирање, создавајќи и имитувајќи високо квалитетни програми за сите важни политички, економски, социјални, здравствени, културни, образовни, научни, религиски и други настани и случувања во Република Македонија. Па еве, само сме сега сведоци, јас сум на македонска веб страната, на најскапата веб страница во Македонија, а таа е веб страницата на македонската радиотелевизија, платена за време на прошлите избори од 100.000 евра на странска компанија, каде што не пишува дека денеска имало протести на стечајците и дека се приведени лидерите на стечајците на невладината солидарност. Нели треба да информира за сите настани?